Обележувањето на роден денот на нашата музичка звезда која прерано го изгуби својот живот, Тоше Проески, кој се одржа во родното Крушево на Тоше во спомен домот, започна со настапот на Билјана Талеска, која имено е еден од најдобрите студенти стипендисти по соло пеење на меѓународната фондација Тодор Проески. Освен Талеска, музичкиот дел продолжи со настапот на неколку македонски музички звезди, кои испеа дел од најпопуларните песни на Тоше, и тоа Андријана Јаневска ја испеа Тајно моја, Александра Пилева ја испеа Усни на усни, Next Time ја испеа The Hardest Thing, група Фантастик, во која членува внукот на Тоше Кристијан, ги исполнија песните Излажи ме и Цреша, и на крај бендот, кој го придружуваше Тоше на сите настапи и концерти, ја изведе Игри без граници. Најзначајниот дел беше промоцијата на албумот со најголемите негови хитови, меѓу кои и една нова песна, Све е премало за крај, за која беше промовиран и видеозапис. Тоше ја снимил песната во 2006 година, автор на музиката и текстот е Јелена Трифуновик, која беше меѓу присутните денес во Мемориалниот центар во Крушево, а аранжманот е на Никша Братош. Сите овие предмети околу нас, кои се допрели од неговиот живот и кои ни го доближуваат неговото детство, тинеџерските години, периодот кога Тоше го достигна врвот во својата уметничка кариера. Се едно сеќавање на Тоше, на тој млад човек, кој ја промовираше нашата држава како земја на изгубени таленти, земја со богата, културна и уметничка вредност. Овој период, познатиот англиски продуцент со кој Тоше соработуваше, подготвува уште три нови песни снимани токму од Проески. Ние сме решени да го следиме патот по кој чекореше Тоше, а фондацијата стои позади сите проекти поврзани со него, истакна директорот на фондацијата Тодор Проески, Андреј Николовски. Се обидуваме да го правиме тоа што тој најмногу го сакаше. Да подаруваме, да помагаме, да ги направиме сретни неговите најверни обожаватели. За нив, на овој ден, ќе подариме уште едно издание со дел од неговите најголеми хитови. Секоја песна, испејана од него, беше значајна и имаше своја порака. На проектот се наоѓаат 16 композиции, кои одбележаа кариерата на Тоше, и една нова песна, Све е ово премало за крај. Помеѓу многобројните присутни во спомен домот беше и чичкото на Тоше, Анастас Проески, кој со солзи во очите ја следеше цела манифестација. Еве денес Тоше ќе правеше 32 години, и за овие 5 години што помина, ќе постигнеше уште повеќе од колку што постигна, али така сака Господ, отишаното старото, царите вика нема бегање. Еве се собравме и денес да прославиме 32-от роден ден и ќе се збираме уште многу години и генерации по нас, ќе слават, ќе го спомнуваат и ќе остане вечно славен за секогаш. Уметникот Сократ Лафазановски наслика портрет на Тоше и го подари на Мемориалниот центар. Беше прочитан дел од книгата, чии подготовки се во тек, на авторката Сонја Алексоска-Неделковска со наслов «Ова не е крај». Промоцијата на истата се очекува за неколку месеци. Црвениот крст од Битола организира крводарителска акција. И оваа манифестација беше пропратена со солзи од многобројните фанови на Тоше, кои пристигна во Мемориалниот центар, кој после официјалниот настан го посетија и гробот на Проески. Тоше беше и ќе остане голема звезда, како што истакна Николовски, да се обидеме сите да го продолжиме патот по кој чекореше Тоше. Проески ќе живее преку неговата песна, дела, зборови, големите никогаш не умираат. Oh,